Лакавичани немаат решение како да се справат со наездата од диви свињи кои овие недели буквално им го уништија родот од бостан и зеленчук. Од Ловното друштво Ловец од Штип денеска за ТВ Стар тврдат: немаме повеќе ингеренции за тој реон, инаку ловиште каде сега стопанисува приватен концесионер. Ловното друштво Ловец од Штип повеќе не стопанисува со ловното, мислам, ловиштето број таму кој беше, Лесковица. Поради тие причини ние немаме никаква надлежност на тоа ловиште. Значи, има си друг концесионер што стопанисува со него. Оштетените викендов контактирале со концесионерот. Оптимистички одговор дека ќе им се помогне не добиле. Со концесионерот контактира. И он ми кажува, вика, извадете си комисија од Министерството за земјоделие, штетата ние не може да ти ја платиме, тоа е дивеч, ние само концесионираме. Во меѓувреме, оваа слика на нивите во Лакавичко е се почеста. Првичните проценки на оштетените земјоделци е дека се работи за крдо од 40 до 50 единки од диви свињи, кои во текот на ноќта во потрага по храна безмилосно го уништуваат бостанот и зеленчукот, особено така наречената банана тиква. За да се спречи поголема штета, дел од земјоделците на чии ниви дивите свињи се гостеле, предвреме стартуваа со берба на тиквата. Ова е втора ваква штета на жителите од Лакавичко во голем обем, откако пред неколку години големи роеви марокански скакулци буквално го десеткуваа родот на пченицата.